Она што го очекуваме е промена од односот на Европската Унија кон медиумите и граѓанскиот сектор во Република Македонија, бидејќи сликата која што сега ја имаат во моментот е сосема погрешна и искривена и под влијание на една мала групација што не го представува целото расположение на граѓаните и медиумите во Република Македонија. Очекуваме дека Јоханес Хан ќе најде време да се сретне со нас, кои што не ја представуваме организацијата Сорос и нивната мрежа. Туку сме оние медиуми кои што председателот на СДСМ Зоран Заев во неколку наврати ги нарече свои непријатели и очекуваме дека ќе се заложи за осуда на сето ова, осуда на политичкиот прогон кој што го прави специјалното јавно новиницаство против медиумите. Во однос на политичкиот прогон на новинари, медиумски работници, менаџери на медиуми, уредници, новинари, сакаме тоа да запре. Се надеваме дека денес еврокомесарот Јоханес Хан ќе најде време за средба со представници од медиумите и од невладиниот сектор, иако вчера од Брисел бевме информирани дека на неговата агенда се само средби со политичките партии. Она што го споменав, да запре политичкиот прогон, но и сето ова Европската Унија да го има предвид и низините представници во Скопје и енергично да делуваат против загрозување на работните места, работничките права, на новинарите и да се стават во заштита на слободата на говор и изразување. Очекуваме од меѓународната заедница да даде поддршка за разрешување и крај на политичката криза во Македонија, за да може новинарите слободно да си ја вршат својата должност, а не да бидат под притисок.